Цивил Медија. Добар ден на сите. Во многу краток временски период, општина Гази Баба и нашиот домаќин градоначалникот на општина Гази Баба покажуваат една максимална отвореност, една максимална подготвеност да соработуваме на темата насилен екстремизам и сите теми кои се поврзани со оваа голема област која е сериозен предизвик, меѓутоа и можност за општествата ширум светот, па така и во Македонија. Тоа што денеска е предвидено на нашата агенда е да потпишеме уште еден меморандум за соработка и партнерство во доменот на заедничките напори со општината Гази Баба, меѓутоа и со сите останати институции и групи граѓанки и граѓани, заедници и невладини организации на територија на општина Гази Баба во доменот на превенција од насилниот екстремизам и радикализацијата. Тоа што во изминатиот период го искусивме како комуникација со општина Гази Баба, видовме пред се дека тоа е општина која е отворена, отворена за соработка, отворена за работа сериозно, искрено и посветено на горливите теми и прашања во заедницата, со тоа што се разбира и оваа тема влегува во тој корпус на активности на општината. Денеска ќе го потпишеме овој меморандум и, имајќи го искуството веќе досегашно со општина Гази Баба и со луѓето со кои комунициравме овде, почнувајќи од градоначалникот, па до сите претставнички и претставници на институциите, сигурен сум дека овие ставови кои се поместени во овој меморандум нема да останат затворени на овие парчиња хартија, туку ќе се преточат во активности и сериозни резултати кои ќе бидат, се надевам, пример за останатите општини во Република Македонија. Благодарам. Општина Газибаба и понатаму ќе биде отворена општина да соработува со сите невладини организации. Посебна чест и задоволство и предизвик ми е темата за која што денеска разговараме и разговарав и претходно, имајќи во предвид дека општина Газибаба е мултиетничка општина, радикализмот и насилниот национализам претставува и како горлив проблем на сите општества. Ние во тој предизвик ќе се вклучиме со сите одговорни граѓани во општина Газибаба, отварајќи ги, веќе и ги отворивме и на дело покажавме дека двете превентивни станици во село Сингалич и село Стајковци ќе бидат место на собирање на сите луѓе кои што сакаат да допринесат превентивно и на лице место да укажеме и те како е битно во тој момент да спречиме, отколку да може да се појави екстремизмот на лице место со сите своји потешкоти, би рекол, и реализирани своји активности. Ние, од друга страна, заедно со Цивил, со превентивните станици, со граѓаните на општина Газибаба, ќе стоиме рамо до рамо во наредниот период, превенирајќи ги нашите активности, на време да ги вклучиме што во поголем број младите во основните образование, во одделенијата кои што се од пето до девето, средношколците, нивните родители и секако многу е битно општествена одговорната заедница, вклучувајќи ги Министерството за внатрешни работи, луѓето од Министерството за труд и социјална политика, луѓето кои што работат на лице место и идентификајќи ги сите можни фактори и ризици кои што можат да влијаат во регрутирањето на насилниот екстремизам, за да можеме да се справиме и во нашата општина. Ние само ќе покажеме дека стоиме на чекор, заедно со Цивил како невладина организација, кој што сега и понатаму ни е наш верен партнер во делот на справувањето на оваа тематика. Ви благодарам на досегашните ваши убави резултати кои што ги имате постигнато во општина Газибаба, ги охрабрувам и другите општини да го пратат овој пример во Република Македонија. Благодарам, па да пристапиме кон потпишување. Благодарам. Благодарам. Цивил Медија.